како основач и селектор на Астерфест, морам да признам дека посебно сум возбуден што имаме оваа година еден фестивалски, би рекол, јубилеен предзнак, тоа е 15 годишнината на оваа наша меѓународна филмска манифестација. И затоа сметам дека направивме еден сосема успешен, би рекол, и доста солиден исчекор во поглед на развивањето на овој сепак видоизменет концепт во однос на претходните години кога имавме класично прикажување на филмските содржини, значи со присуство на публика, со живо присуство, значи на автори, на присуство на перформанси технички, на филмско платно и сѐ она што технологијата го наметнува. Реков дека оваа година бевме исправени пред тој предизвик да се бориме со тие препреки кои што ни ги наметна пандемијата. Добивме максимална поддршка пред сѐ од филмските автори, продуцентите и дистрибутерите кои што стојат зад овие филмски наслови, селектирани во три категории: играна, анимирана и документарна категорија. И под мотото „Движење патеки“ сметам дека останавме доследни на овој наш филмски концепт, оваа наша фестивалска формула која што ја реализираме рамо до рамо со сите наши луѓе кои што се дел од малобројната филмска продукција, односно екипа која што е вклучена во подготовките, координацијата и фактичката реализација на фестивалот. И уверен сум дека одласот оваа година од страна на публиката исто така ќе биде доста голем, затоа што секој кој што е заинтересиран за гледање на оваа кусометражна филмска програма, од својот дом ќе има бесплатен, значи, слободен пристап кон нашата видеоплатформа, лоцирана на страната asterfest.com, за да може да ги гледа филмовите со почеток од 19 часот и 30 минути, од 28-ми, како што знаете, до 31 август, секоја вечер, заклучно со последната, кога ќе бидат соопштени и наградените филмови кои што оваа година, нели, ќе ги добијат златната, сребрената и бронзената потковица. Инаку, лауреат, односно добитник на наградата за животно дело оваа година во областа на филмската уметност е балканскиот филмски автор Пиро Милкани, кој што ни подготви една пригодна видеопорака и исто така ќе имаме едно видео обраќање од авторката Морик Маккенон од Шкотска, која исто така е наш голем поддржувач и помагател. Верувам во нашиот концепт, во традицијата на Астерфест и убеден сум дека визијата и зародишот кои што беа присутни уште во 2005-та година, еве, покажавме, докажавме и се изборивме за свое место под капата небеска, нели, да на некој начин бидеме рамноправни со сите фестивали и филмски манифестации од ваков тип во светот. И уверен сум дека блескавата иднина претстои, дека ќе успееме во сите овие намери и цели кои што се движат заедно со нашата фестивалска програма. Патеките се едни, знаеме, движењата се исто така слични, поинакви, но сепак трагите кои што ги остава филмот и кои што ги минуваат сите тие филмски автори, во текот на својата биографија оставаат посебен печат, посебен белег на оваа филмска манифестација и затоа сметам дека Астерфест е многу поразличен од сите фестивали, не само во Македонија, туку и во регионот воопшто.